Zoom bi trebalo da ga imamo od kolega Albert Muslio. Albert, dobro utro. Dobro utro. Se sluša me, ti se kuveš. Malce su tehnički greški. Tako je, nema nikakvog problem. Malku je labilna slikata, ama može bi je to dobar voveti vo ovoj razgovor što sakam da go napravim. Albert, sega, da ne odime vo dlaboka analizija okolo našiot евроатлантски пат, особено со акцент на Европската унија. Но јасно е дека на тој пат во интеграција во Европската унија наидуваме на многу бројни проблеми, некои успешно ги надминуваме, но сега заглавивме со бугарите. Тоа ме тера заради ова последно вето на Бугарија да размислуваме за различни алтернативи. Во јавноста се појавуваат разни, како да кажем, идеи за тоа што би можело да биде алтернатива не на европската интеграција, туку на решавање на некои стратегиски проблеми за Македонија, дали од економско, од политичко, од меѓународен аспект и така натаму, бидејќи очигледно дека вратите на Унијата тешко се отвараат за нас и веројатно не само за нас, туку за целиот Западен Балкан. Така полека доаѓаме до ситуацијата во која што некои, да кажам, јавни гласови говорат за тоа дека би требало да се обидеме да ги интензивираме односите со Соединетите Американски држави, па дури и председателот Пендаровски неодамна изјави после ова последно вето од Луксембург дека алтернативата на Македонија е покрај интензивирање и понатамошни разговори со Европската унија да видиме што можеме да направиме со американците за да го подигнеме тоа ниво на нашите меѓусебни односи. Ајде прво генерално да те прашам за твој став, твоја оценка за ова, ја што се обидувам да го контекстуализирам, па ќе одиме потоа и на повеќе подлабоки детали околу тоа што може да бидат некои од идеите. Зашо во целиот овој период кога се зборувало дека Европска унија нема алтернатива, секако дека најгласни биле тие кои нуделе алтернативи кои воделе кон исток. Да. Но не сме имале кај нас посериозно елаборирање на можната алтернатива која води уште по на запад и која е докажана алтернатива. Значи, од 90-та година еден од главните гарантори и стратешки партнери како на безбедноста, суверенитетот, така и на економско-политичкиот развој. Но ова држава биле Соединетите Американски држави и ако ништо друго во нивната надворешна политика има консистентност. Ако ти се пријатели и ако си во нормите на либералните западни обштества, мислам дека од нив не фали никогаш ни помош, ни охрабрување на сите процеси и затоа сме сите ми е сведоци. Сега не мора сите фази на нашиот на развојот на нашата независност да ги опишуваме, но во секоја фаза од нив американците биле суштински дел и гарантор на целиот тој процес. Така да алтернативите се секакви и поголемо зајакнување на нашето партнерство со нив, мада ми сме една од ретките земји кои имаме договори на таков ниво за стратешко партнерство, па дури да станеме можеби 51-ва земја членка на Соединетите Американски држави. Неспорно е дека американците во нашето општество, независно од етничките линии, имаат голема поддршка. И второ, ако ништо друго, покажале нешто што нам ни фали во овој процес на евроинтеграција, конзистентност на партнерот. Не е ова прв проблем кој го имаме ми со Европска унија, но мислам дека овој пат Европската унија многу слабо се труди да своите обврски ги исполни од другата страна. Ајте, од нас веќе 20 години не дека се бара, туку ми е као општество сме се определиле да ги исполниме некои норми за да се учлениме во тоа европско општество. Но не заборавиме, ова општество веќе подолго време не е европско, ова е евроатлантско општество. И во сите битни институции на ова општество сте и Канада, и Соединетите Американски држави, вклучувајќи и Европа. Освен Совет на Европа, но мислам дека нивното влијание, американското таму преко своите партнери е
Да. Е секако, секако Албер, јасно. Да подсетиме точно е, значи уште од крајот на 80-тите години кога се распаѓаше Југославија, американците донесоа еден исклучително како да кажам доследен став по прашањето на Македонија, да. Дека ова ќе биде независна држава, ќе биде демократска, ќе има заштитени граници, дека по прашањето на менување границите тие американците ќе бидат тие кои што ќе се прашуваат и досега секогаш на еден за нив да кажам достоен начин влегувале во решавање дури и на тој вид на непријатности кога биле границите доведувани во прашање и не отстапиле во минатите 30 и кусур години, а 2008 годината овој договор што го подпишавме кој ти го спомнуваш после Букурештиот самит за НАТО, кога американците и како известна компензација за неуспехот во Букурешт, ние понудија и подпишавме билатерален договор, значи ние како Македонија и тие како Соединети Американски држави, во кој има воени компоненти, безбедносни, политички, економски и така натаму. Луѓето тоа може би не го знаат, не е тоа долг договор на ниво на страници, но факт е дека американците немаат премногу такви билатерални договори, имаат само со навистина најблиските своји сојузници во светот. Според тој договор само да подсетам за оние што не знаат, сега веќе тоа не е потребно бидејќи ние станавме членки на НАТО, но според тој договор ние можевме да ги повикаме американците да се истоварат со војска во Македонија и да тоа биде регулирано со нашите меѓународни односи и така натаму. Добро. Морам да кажам Албрет дека идејата која што ја пласираш и самиот 51-ва земја членка на Соединетите Американски држави. Малку звучи храбро, ќе одиме во повеќе детали, ама ајде малку повеќе за тоа. Дали можда ние сме доведени во ситуација да може би размислуваме и на тој начин? Храбро, па дури дрско, дури, како би рекли американците, малку болд да размислуваме околу целата наша перспектива. Не ова иницијатива, ова е идеја, но секако нашите ориентации обштествени не се косат со главните принципи на американското обштество. Слобода, еднаквост, за разлика од Европа, кај ниф е да трагаш по среќата и така натаму, по својот развој. И од друга страна, знаете дека имате стабилен партнер кој кога нешто се договорите и ќе го исполни. Ова станало би требало да биде потик до Европската Унија да ги исполнува своите обврски, затоа што ова обштество помина ни се сериозни катарзи. Но дека е возможно, тоа мислам дека и согласно нивниот устав не е тешко изводливо. Таму има некои основни принципи, нели тоа е федерација која се ширела низ годините, има основни принципи кои мислам дека ми ги исполнуваме, а тие се 23, треба да има јасно изразена волја. Ја немам сомнеш дека во Македонија во било кој референдум да се потегне за вчленување во таа федерација, големо мнозинство на граѓаните би биле за. Второ е да државата има капацитет, територијата да има капацитет на државност, што ние сме го докажале. 31 година сме независна држава. И третото е да ги прифаќаме основните принципи на нивното демократско општество, кое ми е го прифаќаме и да заборавиме. Голем дел од нашите државјани се секако таму и стационирани. Ја пред неколку дена се вратив од Соединените Американски држави, можам да ви кажам дека малтене во било кој поголем објект, аеродром и така, некои јавни површини, секако дека ќе најдете некој од Македонија или од регионот. Албрет, ако смеам да малку надополнам, бидејќи навистина точно е ова што го говориш, во американскиот устав членот 4 го регулира, тоа е во секцијата 3, има таму еден параграф 1 и така натаму, ги регулира условите за тоа како може да се шири Федерацијата на Соединетите Американски држави. Последниот пат, да подсетам, е тоа направено 1959 година, кога се примени Аљаска и Хаваи. Значи, тоа е доцните 50-ти години. До тогаш беа 48, сега се 50. Тоа се тие три услови. 50 и со Порто Рико. Сега и Порто Рико и Вашингтон, Дистрикт оф Колумбија, значи главниот град, имаат посебни статуси.
но на листата на територии кои очекуваат, кои се американски територии, можно е да бидат приклучени како држави се, меѓу другото Американска Самоа, Гуам, Вирджин Айландс, има таму Маријански острови и така натаму, Пасифички региони и сето тоа. Но сакам да кажам, правно е тоа регулирано и не е неизводливо. Според Американскиот устав, Конгресот е тој кој што ги процени овие три услови, да се прифати Американскиот устав, да се има референдум со јасно изразена волја и државата, територијата да биде самоодржлива, значи има капацитет, за да меѓу другото може да го финансира и своето членство во таа федерација. Значи не е идејата на тоа да они вас ви даваат пари и така. Значи сакам да кажам, парадоксално може би овие што не гледаат не знаат, постои правен пат како тоа да се истера. Не, тоа се прави со иницијативи со референдум. Види, за нас искуството не научило дека кога нашата политичка елита или правна елита има некој охрабрување, да кажам, надзор, мониторинг, дека се многу попосветени и врз правни реформи. Нашето обштество, нивниот правен систем го знае затоа што можеби младите повеќе знаат за нивниот правен систем преку разните филмови кои ги гледаме, отколку нашиот, така да има некојаш колизија зашто некои млади барат некои права кои гледаат дека се гарантирани по нивниот устав чисто од гледање од гледање филмови. Да ти кажам еден куриозитет, дури и физички. Нью Йорк со Хонолулу има поголема дистанца него што има Нью Йорк со Скопје. Така да, големите држави функционираат во друг принцип. Та одалеченоста не е некоја Јас морам да признам дека се разбира сега ние потполно разговараме за еден како да кажам за една идеја која прашање кое е реалноста, но морам да кажам дека Македонија или било која држава во светот никој не ја спречува да направи референдум за припојување кон Соединетите Американски држави. И што е најважно, мислам дека по таква иницијатива Конгресот таму ќе мора да расправа. Се разбрава дека би било непријатно да ве одбијат после тоа, ама некаква правна постапка ако се отвори, таму ќе има и некаква правна разрешница. Значи, они веруваат во правото и целиот концепт општествен нивен е поставен на тие основи, така да тоа не може да нема завршница, сигурно би имала завршница. А мене нешто друго ме плаши, сите држави после во регионот кои имале разни нереални обструкции, верувам дека одма тие чекори ако оди позитивно, условно речено, би ги пратиле и други држави. Види, малце е чудно, сега ми е историјата на проширена Европската Унија ни е посвежа од таа на ширењето на Соединетите Американски држави. Ние знаеме кои земји како влагале, некои со заслуги, некои без заслуги. Но факт е дека регионов има успорување, која мислам на регионот, мислам на териториите на бивша Југославија и на Албанија, повеќе отколку Бугарија, Румунија и некои други земји. Второ, гледаме дека овие обштества кои поминале низ источниот систем со обшленувањето во Европската Унија почнуваат некои вредности да ги губат. А така да, на Европската Унија и треба сериозна реформа. Значи, таа која е зачната, не е зачната дека некој некому заине, ќе му успорува или оспорува членство, затоа што таа идеја е заснована за ширење неизвидно на таа идеја, на тој концепт обществен, но се гледа дека тој модел не бил добро етаблиран за источните држави, каде што менталната склопка не била таа на ширењето, на правењето, на добри работи. Така да е факт дека неколку земји во регионот се заглавени во тој процес. Ако ова нашето помине вака без сериозна реакција на Европската Унија, тогаш тоа дополнително значи наметнување на нови принципи и норми во проширувањето, што верувам дека ќе биде разочарувачки како за Србија, па може би и за Црна Гора. Така да, не може вакви приказни да влегуваат во целиот процес и да нема штета од тоа. Ми имаме директна штета као аспирант, но ќе имати други држави.
Така да, овде ми е сме во некоја раскрсница. Ви велам, многу години овде и мие, и вие, и сите други зборувале за можните напади од други источни алтернативи на Европската Унија, која јас сум ги сметал за нереални. Но ако ова Европската алтернатива се успорува, оспорува, добива некој успорување која нема сериозна логика и се наметнат некои нови принципи во тој процес, тогаш зошто и подалечните западни алтернативи да не бидат опција. Така да ми е можна да разговараме за овие теми, но дека се технички изводливи, верувам дека се. Дали се политички изводливи, Алберт? Да речеме, како ја разбираш оваа баш една замерка, една патемна идеја која нафрли и самиот председател Пендаровски, дека треба да се размислува за интензивирање на односите со американците. Во овој контекст ли е и тоа размислување како што ние денеска го разговараме? Ние, нашето искуство покажало последните 30 години дека секој интензивирање на соработката со нив е добро за нашето општество. Независно од кој агул тоа го гледате. Дали во борбата против корупцијата, криминалот, дали за некогаш дисциплинирање на неодговорни политичари кои чинеле зло на оваа држава, а не само што биле неодговорни. Четврто, ние знаеме, ние кои ги пратиме политичките процеси, знаеме дека многу решенија кај нас, до многу решенија е дојдено баш со присутството на Соединените Американски држави, кои од некои партнерски принципи, па некои работи после им ги остапувале на нивните европски партнери. Но и во подалечната, и во поблиската, и ова е минато на државата, ако се вратиме, че знаеме дека главниот фактор на стабилизирање и гарантирање дека некои процеси ќе се завршат, биле баш Соединените Американски држави. И тоа е нешто, и мислам дека уште посуштински е дека поголемиот број на граѓаните веруваат во нивните добри намери некои работи во нашето општество да се подпомогнат, за да се исправат и да се стават во корист на целото општество, а не на одредени поединци. За крај, Алберт, не знам дали си свесен, дали знаеш која е единствената партија во Македонија која што во својот статут го има ставено закленувањето на Македонија како 51-ва држава на САД. Дали можеш да погодиш не тоа? Е, видиш, се работи за ТМРО. Тоа е една од одија мали националистички македонски, како да кажем, партии кои што постојат веќе 30-ти години. Мислам дека ја Ванчо Шехтански, не знам, адвокатот ја се уште предпоставил. Со Шехтански сме имале. Да, председател. Мислам дека во нивниот статут тоа е единствената партија каде што тоа јасно стои дека треба станеме 51-ва членка на САД. Така што еве не спори кај нас бар иницијативите за референдум се лесно изведливи, треба да соберете потписи од граѓани и тоа да го изведете. Но ви велам, мислам дека паниката би, ако тоа би се случило, сега ми е цела емисија за ипотетички опции избори. Така е, да. Но ако тоа би се случило, тоа би било верижна реакција. Верувам сигурно дека во Косово, во Албанија, во Босна, во Црна Гора, може би, вакви иницијативи одма би се појавиле. Но мислам дека тоа би било и потики за Европската Унија, дека некои... Знаете, ако сте вие голем систем и некој кон вас некоректно се однесува, вие тоа може да го абсорбирате, да го издржите, да продолжите натаму. Но ако сте мали држави, како што сме ние, многу чувствителни, дури и на регионални политички промени, немате капацитет да издржите вакви сериозни, како да кажам, политички удари, а треба да бидете свесни дека тоа има ефект на тие држави. Алерт. Вие гледате дека самото блокирање на членството на Македонија генерираше блокирање на членство на Албанија, имаше сериозни реакции во Србија и Црна Гора, затоа што и тие се свесни тоа што го кажав јас. Ако вакви прашања се наметнат во процесот на евроинтеграција, тогаш кој нив им гарантира дека на крај нема да добијат некој
некој чуден услов во Словенија, Хрватска, па Алерт, Румунија или Бугарија. Во 10 часот и 3 минути мислам дека е доволно за вторничко утро. Ја пласирам пе таа идеја да видиме како ќе се заврти. Мачка видиме реакциите. Да. Да повторам, значи правни и политички критериуми постојат, патишта постојат, кандидирање за 51-ва членка на Соединетите Америки би била интересна инцијатива. Не е проект кој што е сосеба имагинативен. Ќе видиме како ќе се одрази врз јавната сцена. Алберт Нусли, благодарам за ова вклучување во ова вторничко утро. Ви благодарам и вам.